Виноюг, 13 септември 2017 година. На само неколку чекори направени внатре во транзитниот центар Виноюг во Гевгелија, навидум се создава впечаток како никој да не живее, односно да не престојува тука. Како што може да се слушне, овде владее мртва тишина. Но каква е реалната состојба со импровизираните живеалишта и внатре мигрантите што живеат во нив, ќе дознаеме во следниве неколку минути. Пеколните температури на југот ги принудуваат мигрантите да се кријат во импровизираните живеалишта. Сенка бараат и нивните верни другари. Во центарот во моментот има 20 мигранти. Никој не планира да остане во Македонија. Едни сакаат да се вратат во Грција или Турција, други да продолжат кон Западна Европа. I want go to Greekland after I go to Turkey. Going to Germany and I have proof in mother in Germany and family. Но не само сега. Овде веќе со месеци центарот е речиси празен. Официјалните податоци за првата половина од годинава покажуваат дека на месечно ниво, освен во јануари и февруари, немало повеќе од 40 мигранти. Тивко е и на граничниот камен 59, кој ги дели Македонија и Грција и каде во ова време минатата година минуваа лјадници, бегалци и мигранти. Полицајците не можеа да се сетат кога последен пат забележале бегалци или мигранти како се обидуваат да влезат на македонска страна. Ништо не е поразлично и на северот на Македонија, во Табановце. И визуелно, и статистички. Во транзитниот центар престојуваат 14 мажи и еден малолетник. По затворањето на Балканската рута, и овде бројките се или стагнирачки, или во опаѓање. Според податоците на УНХЦР, од почетокот на 2017-та до крајот на август, 98 лица побарале азил во Македонија, од кои најголем дел ја напуштиле земјата пред да ја добијат одлуката за нивно барање. Ниту овие сирици кои престојуваат тука веќе еден месец не планираат да се задржат долго. Бидне нертах шуја во Македонија, обадин немши, ала Србија. Србија, обадин ала Кроатија, Словенија, Италија. И кога Балканската рута беше отворена и преку неа проврвеа стотици илјади мигранти, но и сега кога е затворена, Македонија за нив е само транзитна зона. И овие малкумина ќе си заминат, без да знаат дека актуелната партиско-политичка битка во Македонија се води на нивен гръб, со организирање референдуми за тоа дали да им се дозволи да се населат. Меѓу општините во кои ќе се спроведе референдум на локално ниво е и Гевгелија. Пулсот на овдешните жители, пред чии очи поминаа лјадници мигранти и речиси никој не остана, очукува различно. Ако некој ги сака да се и прифате мигрантите, нека се и прифате таму, нека се ги носи таму кај што предлагаат. Зошто тука? Зошто во Велес? Зошто во Македонија? Детата е по улица, сета нема работа, некој треба да и рани тие мигранти да запослува. Зависи се од случајот. На кој му е нужно има да се приме, кој не е нужно да се врати. Тоа е измислито и пропаганда на опозицијата. Значи, нема ни мигранти, нема ни... Нити има, нити ке дојдат. ВМРО ДПМН ја наметна приказната за прием на илјадници мигранти и бегалци во Македонија и таа кулминира со иницијативи за референдуми паралелно со локалните избори. Партијата инсистира на ставот дека предложената нацрт стратегија за интеграција на бегалци и странци 2017-2027 година предвидува масовно населување мигранти низ цела Македонија. Со измените што ги предлага Министерството за труд и социјална политика, тогаш ќе има олеснето
доделување државјанство на овие лица, олеснето нивно сместување и изградба на цели станови, населби, згради, понатаму нивно олеснат пристап до градинки, до училишта за сметка на граѓаните на Република Македонија, како и засилено вработување, а сведоци сме дека вработувањето и тоа како им се потребни на граѓаните на Република Македонија. Дали е оправдан стравот за населување бегалци и мигранти или станува збор за кампања во функција на подобар резултат за партијата на локалните избори? Ваква стратегија имаше и во периодот 2008-2015 година, додека на власт беше ВМРО-ДПМНЕ. И таа се занимаваше со прашањата за обезбедување домување за овие лица, нивна здравствена заштита, образование, вработување па се до добивање македонско државјанство. Покрај стратегијата, предходната власт донела уште еден документ, Резолуција за мигрантската политика во Македонија 2015-2020 година. И во него, заради интеграција на странците, се предвидува од домување до целосно прифаќање во општеството. Во јануари 2015 година, Собранието ја изгласало резолуцијата со подршка на пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ. Председателот на Сдруженијето на млади правници Зоран Дранговски објаснува дека законската процедура оневозможува голем број на лица да добијат статус на азиланти или бегалци. Причината е што секое барање се разгледува индивидуално, а тој процес трае и до 2 години. Од независноста на Македонија до денес, само 38 лица добиле статус на бегалец. 22 се од косовската и од босанската бегалска криза, а останатите 16 од новите миграцијски движења. Бројот на лица под субсидијарна заштита, односно оние што не се признаени за бегалци, но им е признаено правото на азил во Македонија, е неколку стотици. Уште од 2009 година, откако стапи на сила стратегијата, во рамките на Министерството за друга и социјална политика е формиран Центар за интеграција на бегалци и странци. Овој центар треба да им помогне на сите оние лица кои што имаат веќе статус во државата да ги остварат своите права, и како од образование, вработување, социјална помош и така натаму. Во Македонија денес имаме ние 600 лица кои што ги уживаат веќе тие права. Тоа се лица кои што имаат статус на лица под субсидијарна заштита, претежно лица кои што се тука од време на косовската бегалска криза, и овие лица во изминативе неколку години, како и денес, ги уживаат правата, како од образование, здравствена заштита, социјална помош, имаат пристап до пазарот на труд и така натаму. Така што ова е веќе систем кој што функционира во Република Македонија. Министерката Мила Царовска тврди дека актуелната нацрт стратегија се однесува токму на лицата што се останати тука од косовската криза, а не на бегалците кои транзитираа преку Македонија. За овој проблем, вели Царовска, била свесна и предходната власт, и затоа во 2012 година тогашниот министер Спиро Ристовски побарал од општина Сарај парцела за изградба на стамбена заедница, за да се сместат овие неколку стотици лица за кои се уште се плаќа кирија. Во новата стратегија исто се однесува за овие луѓе што уште не им е решено прашањето, уште од кога се дојдени во Македонија. Тие останале во Македонија, го регулирале својот статус тука. Дел од нив може да ќе се вратат на Косово, но дел ќе останат во Македонија. И ние согласно законот можеме да продолжиме да плаќаме кирија или можеме да изградиме стамбени. Но во моментов ниту се градат, ниту се бараат парцели, ниту ќе има, ниту има социјални станови на располагање, дали за нашите граѓани во Република Македонија, дали за оние кои што треба да ги заштитиме согласно закон, а се со регулиран престој во Македонија или бегалци, или оние под субсидијарна заштита. Лидерот на ВМРО-ДПМНЕ, Никола Груевски, самиот признава дека мигрантите не сакаат да останат во Македонија, но не и верува на владата, кога го кажува истото. Сите ние сочувствуваме со тие мигранти и сакаме да им помогнеме доколку поминуваат како транзит низ Македонија, а и тие не сака да се задржат во Македонија, затоа што бара земја која што е побогата и ќе им пружи подобри услови. Но намерата на владата за да се дозвори некаде, да прими огромен број на мигранти, се шпекулира со бројка на 100.000 луѓе во Македонија, е таква што сосема можам да ја разберам реакцијата на граѓаните, а најмногу можам да разберам тоа што не веруваат во единствениот аргумент што го кажува дека тоа било нереално. Царовска пак, ја прашавме, што ако на локалните референдуми мнозинството се изјасни позитивно за населување мигранти,
кои ги нема. Така ќе биде најголемиот абсурд кој ќе рече да, еве ние сакаме мигранти или бегалци или што и да е, ние ќе речеме добро, ама нема. Епа добро, супер. Значи успел референдумот, 100.000 евра сте потрошиле. И за што? За кое прашање? За нешто што не постои. Бегалците и мигрантите кај нас се бројат на прсти, а драматично е намален бројот и на нови пристигнувања во Грција. Според УНХЦР, во првата половина од 2017-та, споредено со истиот период лани, се евидентирани за 94% помалку новодојдени мигранти кај нашиот јужен сосед.